Неколкудневната жестока дипломатија ги разниша темелите на европската безбедност. Францускиот председател Емануел Макрон беше домаќин на неколку европски лидери во Париз на кризни разговори во понеделникот, вклучувајќи го и британскиот премиер Кир Стармер. We Europeans will have to do more. Ние европејците ќе треба да направиме повеќе. Прашањето за поделба на товарот не е ново, но сега е актуелно. И европејците ќе мора да се ангажираат повеќе како во однос на трошењето, така и во однос на можностите што ги обезбедуваме. Стармер рече дека е подготвен да ги ангажира британските сили на теренот во Украина, доколку има траен мировен договор. But there must be a US backstop. Мора да има американска поддршка, бидејќи американската безбедносна гаранција е единствениот начин ефикасно да се одврати Русија од повторен напад на Украина. Серијата промени во политиката од страна на Вашингтон ги трансформираа геополитичките пресметки на Европа. Американскиот секретар за одбрана, Пит Хексет, на сојузниците во НАТО минатата недела им рече дека Европа мора да обезбеди доминантен дел од помошта за Украина, додека се бори против руските освојувачи. Додавајќи дека Соединетите Американски држави повеќе не биле главно фокусирани на безбедноста на Европа. Потоа, американскиот председател Доналд Трамп разговараше со рускиот колега Владимир Путин, ефикасно ставајќи крај на изолацијата на Москва. Двајцата се согласија да започнат мировни преговори за Украина во Саудиска Арабија, закажани за вторник, со исклучување на Украина и Европа од масата. Сведоци сме на тектонски поместувања на структурите на редот, а исто така и на позиционирањето на големите сили. Европските лидери мора да донесат некои големи одлуки, вели друга аналитичарка. Не само што треба да се одржи, туку и треба да се зголеми поддршката за Украина, бидејќи е многу јасно дека САД веќе нема да играат главна улога како што беа за време на лидерството на Бајден, но и за европската одбрана и безбедност на среден и подолг рок, како тоа ќе изгледа, така што над европејците висат огромни прашања. Само 23 од 32 членки на НАТО ја исполнија целта на алијансата да потрошат најмалку 2% од бруто домашниот производ за одбрана, а камоли 5% што ги бараше Доналд Трамп. Тоа ќе биде навистина тешка работа за многу европејци кои работат во финансиски многу ограничени услови. Критиките на САД ги надминаа прашањата за одбраната. На Минхенската безбедносна конференција за време на викендот, американскиот подпредседател Џеј Ди Венс ја критикуваше масовната миграција и перцепцијата за напад на слободата на говорот во Европа. Заканата за која најмногу се грижам во однос на Европа не е Русија, не е Кина, не е кој било друг надворешен актер. Она за што се грижам е заканата одвнатре. Повлекувањето на Европа од некои од незините најосновни вредности, вредностите што ги споделуваат Соединетите Американски држави. Овие коментари беа опишани како неприфатливи од германските власти. Европа се опоравува од новиот тон од трансатлантските односи, вели Ван Рих. Она што е изненадување е стилот на кој е направено ова, и тоа навистина ги крши сите норми во однос на тоа како се води дипломатија. Реалност на која Европа и Украина мора брзо да се прилагодат.